Во Делчеводе Нови Ве се развиваше рурален туризам. Планинарско-рекреативна тура, организирана од Планинарското спортско друштво Голако Делчево, има возможи на група од 70 на посетители, претежно туристи од Скопје, да уживаат во убавините на Делчевско. Планинарите го искачија врвот Баја Степе, а посетени беа и историски славното Разловци, како и познатите Свети води во село Тработивиште. Едната група, која што беше составена од околу 60 повеќе, значи рекреативци и влюбеници во природата, ги посетија познатите Свети води, а додека втората група, која што се состоеше од најголем дел планинари, и тоа беа некаде околу 30 планинари, значи го искачивме врвот Беа Степе, 1350 метри надморска висина на планината Средна, кој што е највисок врв. Дека во Делчево има што да се види, потврдија и самите рекреативци, кои виденото го споредија со убавините на швајцарските предели. На моменти, барем мене лично, ме подсекеше као да се наоѓам во Швајцарија. Тоа зеленило, тој мир, расцветани дрвја и се што не пратеше по самиот пат. Водиш на оваа тура ни беше Љупчо Чичуковски, кој што не поведе по овие прекрасни предели, за што сме ми многу благодарни. Он не водеше со едно многу приступачно темпо, сите луѓе беа задоволни, се искачивме и оттаму ни ги презентираше сите убави планини. Учесниците во планинарско-рекреативната тура биле сведоци на пожарите кои избувнаа во атарот на село Разловци, но за среќа се добро се завршило по нивниот престој со благовремената интервенција од страна на територијалната противпожарна единица од Делчево. Противпожарната служба во Делчево излегна на лице место, така што пожарот сите беа локализирани. Инаку задоволни од првата ваква прилика за развивање на планинско-рурален туризам, од Планинарското спортско друштво Голак Делчево најавија слични вакви активности во кои пред се ќе бидат презентирани и останатите убавини на Делчевско.